Сања Ристовска е во Атина. Сања, што се случува? Зошто овој хаос во центрите? Добро вечер од Атина. Како што каже и ти, Лидија, вчера имаше инциденти на Самос, кои буквално беа реприза од инцидентите што се случија ден предходно на грчкиот остров Лесбос во прифатниот центар каде што се наоѓаат мигранти и бегалци. Инцидентите се случија неофицијално за некоја банална и целосно неважна причина. Повредени се 15 лица вчера, а десетина беа завчера повредени. Меѓутоа, тепачките не запреа само со тепачки, туку запалија и дел од прифатниот центар, при што е предизвикана материјална штета. Зошто се случува ова? Веројатно и бројките, они официјални податоци од грчката влада, може би го даваат и одговорот на ова прашање, бидејќи прифатниот центар или хот спот, како што популарно се нарекуваат, на Лесбос е со капацитет од 3500 за 3500 лица, а во него има 3880. Слична е ситуацијата и на Самос, каде што има 300 лица повеќе од капацитетот на прифатниот центар. Овие луѓе се со ограничено, овие центри поточно се со ограничено работно време, што значи дека мигрантите и бегалците не можат слободно да се шетаат, треба да одредено време да се вратат назад. Доста често во медиумите овде во Грција не ги нарекуваат прифатни центри, туку ги нарекуваат притвори поради лошите услови кои што владеат таму, тргнувајќи од храната и слично. А овие луѓе веќе со месеци буквално се заглавени во прифатните центри, во мигрантските кампови, бидејќи имаат само две опции. Едната е да поднесат барање за азил во Грција, а другата е да се вратат во Турција преку договорот меѓу Европската унија и Турција. Така, Сања, ти благодарам и еден заклучок од ова што го кажа. Ако не се лажам, грчкиот председател Павлопулос минатиот месец изјави дека поради варварското однесување на македонската полиција кон мигрантите, не сме смеле ниту да помислиме да станеме членка на Европската унија. Тој зборуваше за обидот за илегален влез на мигранти преку сува река во близина на Гевгелија. Ти благодарам, Сања, за сега со понови поинтересни информации од мигрантската криза во Грција.